и дека во процедурата согласно Посlovникот имаме усвоен дневен ред, па вие истиот него почитувате. А не дали ние зборуваме согласно членовите кои што се отворени со оваа измена на законот или односно амандманите кои што биле прифатени или не прифатени. Зошто воопшто усвојувате дневен ред ако се е испревртено и принципите и вредностите, па на крајот и дневниот ред? Значи, констатацијата на колешката дека побаравме пауза, бидејќи како лото топчиње извадовте еден предлог закон кој што е 14 на дневен ред, ова е невидено никаде. Значи, прво, вие воопшто не се ни повикавте или не побаравте од представниците, од пратениците од власта да ви гласат или да ви поддржат ваше барање согласно член 78, согласно кој што можете вие да го промените редоследот на дневниот ред. Значи, воопшто вие не констатиравте дека немате создадено услови за да продолжите по другите точки кои што се под редослед од еден па надоле. Значи, точките кои што се од реден број 1, значи извештајот на народниот правобранител, судскиот совет, Државната комисија за спречување на корупција и така натаму се завршени на комисиите. Ние сме биле таму присутни. Сега, службите ако немаат изработено или председателите на комисиите ако ви немаат изработено извештај и доставено, не е наша обврска, не е наша вина, тоа е само доказ дека не функционира собранието или нека алка не функционира онака како што треба. Значи, знаеме дека недостасуваа извештаите од оваа комисија. Можеби и ова намерно го направивте, за да можете да правите ршум со овој дневен ред. Па навистина ова нема смисла. Односно, еве, колку и да сакаме културно да се однесуваме, вашето однесување и со раководењето со оваа седница не наведуваат да бидеме такви какви што сме. Ви благодарам.